Ова е, а и има Hi-Fi аудио засилувач во Д класа, купен од AliExpress за околу 70 евра. Производителот тврди дека максималната излезна моќност што може да ја даде овој засилувач е околу 1000 вати. Па сега ќе ја провериме. За таа цел, засилувачот е приклучен на два осцилоскопи. На влезот има сигнал од 1 килохерц. Излезот е приклучен на пасивен товар од 4 оми. Засилувачот се состои од секција за напојување и интересно е тоа што директно се напојува од 220 волти. Ова овде ја претвора струјата од градската мрежа 220 волти на плус-минус 75 волти, колку што треба за да се напојува. Овој дел е засилувачот во Д класа, со два излезни мосфетови ИРФБ 4227 и ИРС 2092 е колото кое ги побудува. Има заштита од пренапон, од температура и од еднонасочен напон кон звучници. Сега ќе го уклучиме и да измериме колку може да даде моќност. Се вклучи релето. Сигнал на влез ќе дадам околу, не околу, туку точно 1000 херци. 1,5 волт РМС е осетливоста на засилувачот, според спецификациите. И сигналот излезен ќе го гледам на два осцилоскопи. Дополнително ќе мерам волти излезен напон на 4 оми со овој волтметар. Пуштам сигнал. Тука е веќе изобличувањето видливо, околу 1%, излезен напон 41,3 волти. И да видиме колку моќност е тоа. Тоа е некаде околу 420 вати.